Земјата не може да се соземе од дождовите. Вода има речиси тројно повеќе од лани. Јануар имаше 70 литри, февруар имаше 66 и сега околу 40, значи вкупно има 170 литри наврнато воден талок на метар квадратен за овој период од оваа година. Ако правиме некоја споредба со ланска година, ланска година јануар, февруар и март имаше само 74 литри вкупно на метар квадратен. Ова воопшто не е добро за земјоделците, зашто сеидбата на пролетно-градинарските култури се одлага. Почнува се кромиче да се сее пролетно, марули, патлиџани, оранжери, пипери, тоа се сее сега, ама гравче натака, сега ќе почнеме, ама ако е вакво времето, тешка работа. Не може да опстане, не, од многу дождови се расипува. И се капе, и се, нема шанси тоа да биде. Идентичен проблем, но со температурите, имаат и овоштарите. Сега може на кесиите до оштетување, додека он е сега во цвет. Е, сега ако ударе едно дожд малку ударе и ударе мразче малку, готово, напуни се цвето вода, не може да вода да се надвор, да се испари нешто, него остане водата и мраз удари и плодо, додека е многу млад, многу се, и за кратко време расипе се. Се заедно ова веќе од сега значи дека годинава зеленчукот и овошјето ќе бидат со повисоки цени. Па мислам да, дека ќе се качи, ќе биде поскапо. Ќе многу е лошо. Лошо, климатските услови се лоши. Во источниот регион досега за зеленчук беа ангажирани околу 2100 хектари, а со овошни насади има 15.000 хектари. Годинава веќе е јасно. Со зеленчук ќе има најмалку 20% помалку површини, а приносите кај повеќе овошни насади ќе бидат далеку помали.